Добровечер! Народе, благодарам, фалиментерит. Ви благодарам, граѓанки и граѓани, македонци, албанци, турци, срби, роми, власи, бошњаци и сите други кои на кристално чисти, фер и демократски избори, европски, одлучивте да продолжиме заедно напред. Ова денес беше нашата достоинствена Македонија, ова беше нашиот мудар народ. Ова победа денеска е пред се и над се победа на мнозинството граѓани на Република Северна Македонија, кој независно од етничка припадност, од политичка припадност, од каква било друга припадност, се обедини и рече продолжуваме заедно напред, никогаш повеќе режим. Денес победија граѓаните. Свечено сакам да објавам дека ќе им служам посветено на сите. Исходот, драги пријатели, исходот од овие председателски избори значи загарантиран пат напред за сите нас како луѓе, како семејства, како држава во сојузите на НАТО и Европската Унија, меѓу економски развиениот свет, каде што припаѓаме. Излеговме од темното дно и оваа придобивка да си ја чуваме и развиваме. Но исходот од председателските избори во нашата земја е уште поголем успех, затоа што овие избори се победа на обединувањето и заедништвото. Овие избори се порака дека само заедно е можно да се оди напред. Победата на овој концепт заедно напред носи иднина за Република Северна Македонија, но истовремено и наша карта за Европа. Доказ, доказ, доказ дека само стабилност, безбедност и прогрес се можни кога сме обединети. И во јуни, кога очекуваме датум за почеток на преговори и кога ќе го добиеме датумот за почеток на преговорите, зашто не ни е подарен, не сме наградени, туку е мако трпно заслужен. Се придружувам на водството во оваа држава за евроатлантски и економски развиена Република Северна Македонија. Почитувани, ќе се залагам за правичност и правна држава, ќе стојам зад секој чесен граѓанин, ќе обединувам, нема да делам. Мојата мисија е да обединувам, сите да одиме заедно напред. Граѓаните, заедниците, здруженијата, институциите, бизнисите, партиите, буквално сите. Ќе бидам фактор на стабилност, а не фактор на кризи. Отворен ни е патот кон подобра иднина, мрачното минато е зад нас, благодарение на сите вас, кои искрено, од душа, без калкулации, си ја сакаме родната земја и затоа денес донесовме зрели и одговорни одлуки за напред. Чувај го грлото сега за ова. Благодарам на премиерот Зоран Заев за поддршката. За вербата дека е можен успех на овој концепт заедно напред, за кој што стои и целата влада. Благодарам за поддршката на сите 31 политичка партија кој што ја поддржаа мојата кандидатура. Благодарност и до против кандидатите Гордана Силјановска и Блерим Река за учеството и придонесот во овие кристално чисти демократски избори.
Драги пријатели, најголема благодарност до граѓанките и граѓаните македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци и сите други, кои ми ја доверија честа, одговорноста и обврската да бидам председател на сите. Ќе бидам председател на сите. Драги пријатели, ќе бидам поддршка на владата за сите важни проекти од интерес за вас, граѓаните, и да, ќе забележувам, ќе сугерирам, Бога ми, ќе критикувам, секаде каде што ќе видам дека може и подобро и повеќе. Ќе бидам сојузник во остварување на интересите на граѓаните, зашто знам дека успех е можен само со искрен пристап, со соработка, со трпение, со мудрост, со конструктивен и критички дух што не влече напред. Сакам, почитувани драги пријатели, да ви ветам една работа. Ќе бидам председател на државата од кој нема да се срамите и тука и во странство. Драги пријатели, ви благодарам за поддршката. Продолжуваме заедно напред, или како велевме, башка пропара.